Како се приближува 30 септември, така граѓаните сваќаат кои се придобивките од Европската Унија и НАТО, па затоа ги ставаат над промената на уставното име на државата. Вакво видување на последната анкета на ИРИ дава аналитичарот Горан Лазаров, кој вели дека и најголемите оптимисти се изненадени од резултатот кој ги дала анкетата. Според него, истражувањето покажало дека граѓаните сватиле дека доколку сакаат подобри автопати, помалку корупција, подобар стандард, треба да гласаат за членство во Унијата и поголема стабилност која ќе се стекне со зачленувањето во НАТО. Овој референдум е многу надпартиски, овој референдум во кој што сите граѓани треба да си го искажат својот став, без разлика тоа каков е, и треба да сватат дека не се ова избори на неколку политички партии како регуларни парламентарни избори, него ова се овој избор за тоа каде ја гледаат Македонија во иднин. Лазаров вели дека резултатите од анкетата ги срушија сите спекулации, односно бројки со кои се служеа тие кои се против или за бојкот, бидејќи статистиката покажува дека половина од граѓаните ќе гласат за. Дава некоја бројка од над 70% кои што ќе излезат на гласањето. Тоа мислам дека е некоја бројка која што и најголемите оптимисти и најголемите подржаватели на неизлезност на тој референдум не очекуваа, меѓутоа веројатно во наредниве 30 дена ќе има промена на ставовите, затоа што ова е краток период пред референдумот и во тој период многу мали скандали, многу мали искри од едната или од другата страна можат да допринесат за промена на размислувањето на граѓаните, меѓутоа како што стојат сега работите, ова е сериозно висока бројка која што планира да излезе на тој референдум. Лазаров се надева дека референдумот ќе биде успешен затоа што смета дека секој од граѓаните треба да го искористи ова право и да го каже своето мислење, бидејќи години наназад сите политички гарнитури повикуваа на референдум за името, а еве сега конечно прашањето ќе биде ставено пред граѓаните. Анкетата на ИРИ која беше објавена вчера покаже дека 57% од граѓаните на Македонија се за решавање на спорот со Грција. Од нив 37% целосно го подржуваат, 20% делумно го прифаќаат предлогот земјата да се зачлани во НАТО и ЕУ под Република Северна Македонија. Овој дел од граѓаните веруваат дека придобивките од членството го оправдуваат прифаќањето на новото име на земјата.